Официјалните статистички податоци е дека жените во нашата земја поминуваат три годите, пристапот во финансии и во однос на времето, нашите жени заостануваат значително зад. Вршен генерален директор на кондиторската фабрика, кој што низ разговорот со него всушност општествена одговорност и како сето ова, нели, во пошироката рамка на општествена одговорност се спојува. Во неформалната економија. Значи, работат на семејните бизниси или како домаќинки, при тоа не се платени за тоа. Така или не, можеби исто така и да треба да се грижите за членот семејството на кој што му треба. Риста, да ве прашам, вие прилично бевте вклучен во процес. Нели, се нафаќаат да студираат, обратно за одржување на машини, за електромашински струки, пак имаме се 100% мажи. Way how the whole process is course, work-life balance and gender equality, but the whole HR process, I think that the companies which are here. На почетокот, ајде, нормално е жена да не дига потежок товар, ајде, нема да го работи тоа место.